Во поплавените подрачја кои настрадаа од обилните врнежи на дожд престои активност за санација на последиците. Во општина Чешиново Облешево започнаа да се санираат последиците со интервенција на речните корита кај Злетовска и Кочанска река, сѐ со цел да се спречат поголеми проблеми доколку повторно заврнат обилни врнежи од дожд. Се работи на Злетовска река, на правење насип и заштитен појас кај село Уларци. Исто така се работи на Кочанска река и правење заштитен појас, за да не дојде до поплава во село Облешево. Се санираат штетите и последиците во другите населени места. Исто така се изнесува вишокот на материјал кој што беше направен за време на поплавите при чистење на одводните канали. Забраната за водата за пиење во населените места Чешиново, Облешево, Уларци и Кучичино сѐ уште трае. Општината презема мерки преку донации и помош од други општини со цистерни и флаширана вода се дистрибуира до населените места каде што е забранета водата за пиење. Се решени некои Па очекуваме да во наредниот период да се преземат мерки за чистење на резервоарите каде што има водоводи. Од општината информираа дека постојано ќе бидат на терен и достапни за жителите од овие населени места и ќе им помагаат за да се санираат последиците. Проблемите по поплавите ги решаваат со координација и помош на останатите општини, надлежните институции и Црвен крст од